Socijalna se aktivira ranljivite grupi i nevrabotenite lica na pazarot na trudot со поддршка од Европската унија. Пред неколку месеци беше представен проектот Втора шанса. Целта е оние граѓани кои не можеле да завршат средно образование или имаат потешкоти при вработувањето да го добијат ова бесплатно. Исто така планирани се и бесплатни обуки на различни полиња. Делимо тани кан апликуар 151 persona, mbi 80 kanë shkruar kontratat për vazhdimin e arsimimit. Numri personave të cilët do të parashien në këtë mas është edhe këtë vitjen para par 200 vendet e lira. Qëfar do në të thotë? Kjo do në të thotë që agencioni për punësim do të bulon të gjitha argjimet deri në marjen e diplomës. Të gjitha ato personat e papunë të cilët do të pajisemi këtë diplomë, diploma do tjetë e vlefshme do tjetë e vlefshme për të gjithë institucionet shtetërore dhe do të logaritet një përfundimi ciklit 4 vjeçar, respektivisht përfundimit i shkollës së mesme. Наташа Јаневска, Стопанската комора на Македонија, најави дека во соработка со компаниите обезбедуваат обука на кадар и често се случува тие граѓани да останат на тоа работно место. Дополнително продолжуваме со тие активности, сега и преку Советот, најновата организациона целина и структура во комората, Советот за развој на тренингот и на обуките, каде што вршиме обуки за преквалификација и доквалификација. Но морам да напоменам дека тие ги вршиме на барање на компаниите. Компаниите се обраќаат до нас, тие бараат на најкраток можен рок да им излеземе во пресред, заедно со компанијата подготвуваме програма, аплицираме нели преку проектот, ги користиме тие средства и ги реализираме обуките. Што се несува до дефицитот на стручен кадар, недостигаат најмногу професори, градежници и електротехничари. Си квадро дефицитаре, тоа цела чанта евидентуар на системот тон, е јан инженерот, професор të informatikës, gjithashtu ne shumë shpejt do kemi edhe deficit të kuadrove sa i përket profesorve të lëndëve natyrore, si qenë profesor apo arsimtar të fizikës, kimisë, biologjisë e kështu me radhë. Во врска со кои квалификации им се потребни, можам да кажам дека секаков тип на квалификации со различно образовно ниво и во сите сектори. Но најбарани кои што се во моментот ги бараат компаниите, тоа би се месари, касапи, градежни техничари, машински техничари, електротехничари, електромонтери, па дури и готвачи, келнери, значи недостатокот на кадар е во сите сектори. Главна цел е да се намали невработеноста преку вклучување на специализирани програми и услуги за работа на вештини на ранливите групи. Доколку некој од граѓаните одбие да се вработи, ќе биде исклучен од системот на Агенцијата за вработување во следните 12 месеци.